Во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. Конечно прв асфалтен слој се постави на улица Личка во Штип. По два месеци ставање при клучоци па преправање на истите, од понеделник и тамошните жители ќе газат по асфалтирана улица. Голема еколошка акција денеска се спроведе во приградската населба Караорман. Екипи од јавното предпријатие и Србеја на терен, а се чистеа мини депони и контейнери со ѓубре. Треба да помине градежната сезона за да се започне со реконструкција на детските игралишта во Општина Штип. Новиот директор Евтимов согласен дека по направената обиколка се покажало дека има многу за реконструкција. Со положување на свежот цвеќе одбележана 78 годишнината од смртта на Вита Попјорданова. На настанот не се појавија представници од политичките партии. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.